Најпрво сакам еве да се заблагодарам во мое име и во име на Министерството за внатрешни работи на амбасадорот на Словачка република во Македонија господин Мартин Везак и на владата на Словачката република на Министерството за внатрешни работи за една успешна соработка што сме имале цел овој период, соработка која што од ден на ден се повеќе се продлабочува. И пред се сакам се заблагодарам за донацијата што денеска Министерството за внатрешни работи на Словачка република ја дава на Министерството за внатрешни работи. Тоа се 1500 пари на високо специализирани чизми кои што ќе се искористат за потребите на македонските полицајци на Министерството за внатрешни работи. Таа наша успешна соработка трае подолг период, се надоградува од ден во ден и таа соработка пред се доби на интензитет во времето на справувањето со мигрантската криза во Република Македонија. До сега над 200 словачки полицајци заедно со македонските полицајци обезбедуваа границата на Република Македонија со Република Грција. Веќе го очекуваме 10-тиот контингент на словачките полицајци, таа соработка ќе биде продолжена и понатаму. Тоа го должиме пред се на амбасадорот, на владата на Република Словачка и очекувам дека таква една успешна полициска соработка ќе го промовира и ќе го зацрствува нашето пријателство помеѓу Република Македонија и Словачка.